Матурските обраски и прослави во полнек. Матурантите го слават завршитокот на едно поглавје во животот, планирајќи го следниот чекор кој треба да значи професионална определба во животот. На 2000 нови студенти очекува Штипскиот универзитет Гоце Делчев, за кои се акредитирани сите постојни студиски програми. УГД е една од двете водечки високообразовни државни установи во Македонија. Наоѓајќи се на второто место, 19 рангирани високообразовни институции во државата, според најновата ранглиста на Шангајскиот универзитет. УГД заостанува за само 3 поени зад најстариот универзитет во Македонија, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Тоа е една добра стартна позиција за идните студенти да прецепираат за каква установа станува збор. Значи, станува збор за една установа која во за кратко време си го најде своето место во рамките на Државните универзитети во Република Македонија и не само во рамките на државните и во рамките на другите универзитети кои постојат во Република Македонија, знаете, има многу приватни универзитети. Самиот тој факт зборува дека станува збор за установа која има одреден квалитет, достигнато одредено ниво и студентите на неа можат да земат одредно знаење кое утре ќе му користи во животот. Значи, мислам дека е важна информација. Реков, не е за неочекувано она што ние го работиме како универзитет, знаејќи што работиме на универзитетот, и мислам дека заслужено го држиме тоа место, таму кај што се наоѓаме. Ја немам замерка на тоа каде се наоѓаме, мислам дека таму не е и место во овој момент. Малце ќе треба да повеќе работиме во многу сфери на нашето делување, ако сакаме нешто да направиме радикално повеќе од тоа што го имаме денеска. УГД не е идеална установа, реален е ректорот Боев. Меѓутоа, знаејќи ги недостатуците, истите може да се променат во подобра насока, што е цел за предстојниот период. УГД пред се веројатно на некои од установите кои се малце поафирмирани од некои други во составот на УГД, го повлекува тој развој на УГД во една, да кажеме, значителен динамичен развој кој во овие 10 години УГД се позиционира како еден од најбрзо растечките универзитети во Република Македонија, токму поради тоа што имаше одредени постари установи во него кои повлекува го развојот на УГД, и мислам дека тие установи придонесува да така високо се позиционира УГД во овој момент. Иако може би некои установи на УГД, некои делови од УГД, може би не се на тоа ниво во кое се некои други. И тоа не е ништо страшно, да се разбериме. Ние сме универзитет кој има 15 единици во себе. Тие 15 единици сите не се на ист развој, на исто ниво на развојот. Од друга страна, не се кадровски исто зајакнати, некои се повеќе зајакнати кадровски, некои помалку се зајакнати. На некои установи имате професори кои се поафирмирани, на некои установи имате професори кои се помалку афирмирани. Ништо, реков, не е тоа страшно да се признае вистината дека тоа е состојба во општеството. Општеството ви го движат само од одредни групи на луѓи, одредни поединци кои може да повлечат малце повеќе во однос на некои други. Затоа, реков, и состојбата во УГД не се разликува многу од општеството. И мислам дека, реков, тие некои установи, ја нема да ги идентификувам во овој момент, бидејќи зборам за универзитет како целина, сепак може би повлекува малце повеќе и мислам дека го движат добро УГД во овие 10 години ќе продолжат и понатаму да го движат во таа насока. На УГД до сега пристапиле околу 30.000 студенти, но бројот на активни дипломирани е далеку помал. Зошто матурантите ја доверуваат изградбата на професионалниот карактер и образовно искуство на Штипскиот универзитет? Ректорот наведува бројни предности. УГД е доволно добро место за студирање. Не треба да го прецепирате дека УГД е некој факултет, некој универзитет кој постои, да кажеме, во Штип, кој не е централното место во Македонија, не е Скопје. Независно од тоа, и ви во Европа имате мали, да кажеме, помали места кај што имате прекрасни универзитети. Доколку ние не го прецепираме УГД така дека Штип е доволно добро место за студирање, немате ништо, Бог знае што да загубите што студирате во Штип, ако не студирате во Скопје. Меѓутоа, реков, слободата на изборот нема да се мешам во неа, може да студирате каде сакат младите. Али јас сакам да ги поканам да дојдат да студираат на УГД, бидејќи УГД со својот потенцијал, УГД со сите своји, да кажеме, поволно што ги нуди на студентите, со сите своји програми, со сите своји образни курикулуми, дава знаење употребливо за студентите. Дипломите на УГД се препознаени не само во Македонија и во Европа и во светот. Немате проблем со препознавањето на дипломата. На УГД функционираат сите програми за размена на студентите што постојат на другите универзитети.
Угледа е најдобриот, јас проведува најдобро е Еразмус програмата во Македонија. Угледа, студентите од Угледа најдобро пристапуваат во размената на другите европски универзитети. Значи, вие можете еден или два семестра да поминете на било кој европски универзитет. Можете да остварите комуникации, можете да остварите соработки, врски со вашите колеги, со вашите, да кажеме, врсници во другите европски универзитети. И мислам дека, реков уште еднаш, ќе споменам, немате никаква бојазност или да се плашите од тоа да пристапите кон Угледа.